Цела ова ситуација што мене на некој начин ме демотивира е тоа што се крати буџетот за култура. Од старт 4 милиони, не знам како ги прерачунали дека треба да скратат во сите сегменти на културата е кој што на некој начин е демотивирачки за луѓето што работат во култура, да на некој начин се мотивирани да творат и да работат. Интересно е тоа што се крати во археологија, кај што на некој начин сакаме да го покажеме нашиот идентитет и нашето постоење од многу одавна. Значи се крати во делот каде што почнуваме да преведуваме книги на многу јазици кои што до сега не се случувало. Јас кога студирав учев на српско-хрватски. Немав преведено на една книга беше само на македонски или две од 2-3 предмета, другото све беше српско-хрватски на факултетот за драмски уметности. И после одреден период, после една голема преродба која што се случи, сега имам чувство дека се враќаме назад, односно дека имаме едно класично деградирање на она што станува збор за идентитет, она што станува за збор за чувство за дека треба да покажеме кои сме и што сме, не бараме ништо посебно не од некој друг, него сакаме да си го сочуваме тоа што е наше. И баш убаво што спомна, што кажа дека настанува еден вакуум на депресија, каде што во нашиот сегмент, каже што треба да твориме и да правиме нешто од старт, знаеме дека полека ни се кратат некои гранки и некои патишта почнува да ни се стеснува. На некој начин таа демотивација мене ми е вака оддалеку гледана не е толку страшна, меѓутоа чувствувам дека као доаѓа поблиску дека ќе настане проблем. Значи ќе биде тоа на некој начин ќе бидеме притиснати до зид и мислам дека тоа е многу лоша стратегија, бидејќи не станува збор само тоа што го кратат буџетот во културата, меѓутоа проблемот е во тоа што веќе авторскиот дел кој што и томе како што кажа дека каде што можеш да се добие шанси на млади луѓе да добијат проекти кои што ќе може да ги реализираат, да пробат, да учат и така натака. Не дискутирам тоа од која страна биле. Тоа покажува дека демократски беше тоа поставено, не стануваше збор ни за партија, ни за страна, меѓутоа стануваше збор за луѓе кои што едноставно сакаат да сработаат нешто и да тоа што ќе го сработаат да биде идентитет и на нив како автори и на нас како држава кои што не представуваат надвор. Мене ми е интересно ова сега што се случува, бидејќи ова затише сега што е, верувам дека е као секоја затишје пред бура и ќе има повторно една реакција од тоа што револуционерно како збор не би сакал да го користам, ние си тоа позади камери го користиме, али сепак има еден пресврт кој што ќе биде повторно мотив за да се врати она што е авторско и она што треба на некој начин да се гаи, а тоа е она национално наше на некој начин на ова парче земја што го имаме ние, што треба само да го одржаваме. Проблемот што настанува е во градењето на тоа што веќе го имаме и одржавањето на тоа. Значи, ако некој сака тоа да го снема и да го избрише, тоа не оди така преку ног. Значи, и затоа мислам дека вакви дискусии се интересни и треба да продолжат да се случуваат, бидејќи има луѓе од различни фели, од различни сегменти. Ја би сакал да има некој од невладиниот сектор со нас малку да разговара, да видиме што ги мотивира нив толку што се така настроени да функционираат на некој начин како што функционираат. Меѓутоа и во тој сектор има луѓе кои што се влезени да помогнат за оваа држава. Не треба да ги атакуваме толку многу, бидејќи во тој сектор исто многу работи, многу држави од надвор ни помогнале за одредени сегменти, дали е тоа здравство, дали е тоа некоја инфраструктура, изградба на некој патиште или било што, меѓутоа атакот не треба да биде конкретно. Атакот ние немаме деструктивен однос. Ја барем така мислам. Сега ние имаме однос кон оваа држава и кон луѓето и кон оваа нација да едноставно се гради и се напредува. Ова сега што се случува е многу деструктивно и многу демотивирачки и затоа мислам треба да се прават овие дискусии и да можеме да на некој начин од различни сегменти
кои што се на некој начин, дури ја, ако поканиме некои од странските дипломати малку да поразговараме со нив, да видиме што е тука проблемот, што и каква слика имаат и каква слика им е представена за нас, во дискусија каде што ќе можеме да на некој начин да дојдеме до решение и излез во оваа криза која што првично беше 2,5-3 години, па сега гледаме дека со промената на власта дека работите не се решаваат, него само едноставно се оди надолу. Така да ова е мое мислење и затоа сакам да го споделам со вас тука и нормално и со тие што не следат да дискутираат и да коментираат на свет тоа што на некој начин и им смета, бидејќи секоја критика значи успех за понатаму да можеме да се подобриме, односно да бидеме на некој начин коректни во тоа што работиме. Точно е тоа дека кој работи греши, меѓутоа стратегијата сега што се случува на оваа власт е дека во моментите кога не се работи, односно не се прават грешки, тогаш мисля дека така тоа ќе трае и ќе функционира. Толку.